Вие ги следите вестите на телевизија Свет, со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас. Сончеви колектори, термосол кочани. 20 годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, градени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштеда и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Градете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку цела година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист, обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, градете колектор уште ова лето, за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Со свечена академија која се одржа вчера вечер во кино салата при Домот на културата Крсте Петков Мисирков во Свети Николе, започна чествувањето и прославата на патронот на градот Свети Никола. На свечената академија од страна на градоначалникот Зоран Тасев беа доделени признанија на граѓани кои со својата работа и активност дале придонес за афирмација на Општина Свети Николе. На Академијата своја обраќање имаше градоначалникот, каде ги образложи тековните и идните проекти поврзани со општината, а присутните имаа можност да ја проследат 3D анимацијата со новиот изглед на централното градско подрачје, со новиот детален урбанистички план. Свечената академија збогати учеството на црковниот хор Свети Николај Свети Николе и вокално-инструменталниот состав од музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Еве дел од настанот. Thank you.
Дел од програмата за прославата на патронот на градот Свети Николе беше и свечената седница на Советот на Општина Свети Николе. На свечената седница беа доделени награди за најдобар просветен работник, најдобар ученик и беа доделени наградите од литературниот и ликовниот конкурс кои беа реализирани во основните и средното општинско училиште. На седницата беше промовирано и кренато новото знаме пред општинската зграда, кое воедно беше изгласано и поддржано од сите советници на Советот на Општина Свети Николе. Свечената седница заврши со настап на градскиот мандолински оркестар Свети Николај Свети Николе. Денеска, во предвечерието на големиот христијански празник и патрон на градот Свети Николе, празникот Свети Николај Мириклиски, како што е ред и обичај, традиционално Советот на Општина Свети Николе организира свечена седница на Советот на Општина Свети Николе, каде што поканува гости кои го сочинуваат општествено-политичкиот живот во нашата општина, поканиме гости од другите општини, од збратимените општини, присуствува градоначалникот на Општина Свети Николе, присуствуваат граѓани, присуствуваат ученици, присуствуваат сите оние кои сакат да бидат дел од или се гледаат како дел од иднината на нашата општина, која со право очекуваме дека во иднина ќе биде просперитетна општина во која иднината ќе ја гледаат младите генерации. Ние сме спремни да останеме овде, да жртвуваме се што имаме, да се задржиме максимално колку е што е можно со генерации, да може да работиме на за доброто на нашата општина, да работиме за просперитет на нашите млади генерации. Најдобро што можеме и во услови какви што во моментот ги дозволува и Европа и новите текови кои се наметнуваат. Јас со оптимизам гледам на сите работи и ја гледам нашата општина по 10 години како општина во која ќе посакаат сите останати жители во околните градови да живеат овде. Може би е преоптимистички, но за мене како роден Седниколченец, мислам дека е реалност. Јас за мене не постои друга општина освен општина Свети Николе. Овие со граѓани ги гледам како едно големо семејство во кое сите треба си помагаме, да гледаме еден на друг како пријатели, да се почитуваме. Само на тој начин можеме да успееме сите заедно во овие тешки времења. За таа цел општина Свети Николе направи еден гест, односно Советот направи еден гест кон зближување на сите граѓани на нашата општина со тоа што превзема еден чекор да го измени, односно да изнајде едно ново решение за грб и знаме на општина Свети Николе со една единствена цел. Цел која ќе ги зближи сите граѓани, обележија кои нема да значат раздвојување, туку обележија кои ќе значат сплотување, взаемна доерба и со заеднички сили и чекори да се чекори кон иднината, кон просперитет на иднина на сите генерации кои доаѓаат. Внимававме при изборот комисијата која работеше од Советот да тоа биде идејно решение кое нема да содржи ниту еден символ кој ќе значи нетрпеливост, кој ќе значи разединување, дали по верска, дали по меѓунационална, дали по политичка основа. Особено сум горд на сите советници и од позицијата и од опозицијата кои го прифати едногласно без никакви забелешки и се сложија дека овој грб и знаме, односно сите обележи кои ги изгласавме во еден законски рок, во една законска процедура, ќе бидат знаци, символи кои ќе ги препознаваат сите, кои ќе ги чувствуваат како свој и во иднина со гордост ќе ги носат и ги прикажуваат секаде каде што ќе се движат. Токму во тој дух и живееме, значи живееме во христијанскиот дух и секогаш кога настапуваме и јавно, и во семејствата, и во јавниот живот, праќаме пораки за соживот, за добрососедство, за мир, за пријателство, за просперитет на сите граѓани. Значи, богат е човекот кој има најмногу пријатели. Најсиромашен е тој што нема пријатели, што нема блиски луѓе. Затоа им порачувам на сите да иднината ја градат со позитивна енергија, да иднината ја градат со свои пријатели, со свои роднини, да имаат благосостојба во семејството, да бидат почитувани во својата средина и на сите им посакувам да имаат добро здравје, да имаат успех во работата, благосостојба во своите семејства и да имаат долг живот.
и уште еднаш им честитам празникот Свети Никола на сите граѓани. Во пресрет на празникот Свети Николај, денес градоначалникот на Општина Свети Николе Зоран Тасев ги посети семејствата корисници на социјална парична помош. Со скромни пакети им го честиташе престојниот празник, со што им даде на знаење дека не се заборавени и дека и тие имаат право да го прослават овој празник на достоен начин со своето семејство. Ветувајќи им помош за оние што им е необходна за живот и екзистенција, со задоволство и мала насмевка на лицата, дека сепак некој мисли на нив, тие изразија благодарност за добрата намера на градоначалникот, со желби дека ќе има и подобри денови во иднина за нив и нивните деца. Прво сакам на сите верници, благочестиви христијани, да го честитам големиот христијански празник Свети Никола, на сите наши сограѓани кои што чекаат кутња слава да ја дочекаат во мир, слога и љубов, и за ново години да ја дочекуваат Свети Никола, да помага, да не води на вистинскиот пат. Како и минатата година и оваа година, оно што го ветивме, социјални пакети за 294 лица, корисници на социјална помош или корисници на постојана парична помош. Од локалната самоуправа, како помош и тие да ја осетат топлината во домовите, да почувствуваат дека е празник, да ги зарадуваат своите најблиски, да се зарадуваат и тие. Со локалната самоуправа има евидентна компонента во буџетот во делот на социјалната помош, помагаме колку што можеме, што во парична помош, што во пакети, ќе продолжиме и понатаму да помагаме, а ги поканувам сите, значи и корисниците, и работниците, и занаечиите, и граѓаните, утре во 11 часот на литијата, проводиме во црква на литургија, по 11 часот на литија, од црквата Свети Николај до центарот на градот, на една голема свечена литија, потоа на голем славски ручек во центарот на градот. Поговорката вели, на младите останува светот, но и тие треба да имаат идол по кој би се движеле и би ги правеле вистинските работи во животот. Свети Никола е токму таков лик идол кој младите треба да го чествуваат и да го продолжат патот по кој тој чекорал. Познат како чудотворец и мироносец, Свети Никола несебично и помагал на сите луѓе. Сиромашни, болни, грешни, сите биле просветлувани од добрината и љубовта на Свети Никола. За животот и неговото дело, денес пред учениците во Основното општинско училиште Кирил и Методи, говореше ѓакон Кире, кој од близко им го долови значењето на празникот Свети Никола. По повод празникот Свети Никола, патрониот празник на нашиот град, имаме пријатна можност денес да имаме представник од Македонската православна црква да на учениците им го доближи повеќе овој празник и Свети Николај како светец. Сето тоа беше прилагодено со наставната програма по предметот за познавање со религии во 6 одделение кој што се изучува како изборен предмет. Меѓутоа, на самата трибина беа присутни ученици од сите останати паралелки, така да речеме дека сите ученици од предмет на настава беа запознаени со самата трибина. Многу убаво излагање, благодарност до гостинот, а јас уште само да се обратам до сите граѓани на Општина Свети Николе, да им го честитам утрешниот празник, посебно на сите оние кои што го чествуваат како куќина слава. Јас денес на голема радост имав таква чест и можност да се обратам пред учениците на училиштето Свети Кирил и Методи. Затоа искрено и благодарам и на директорката и на сите наставници од ова училиште. Целта на денешното обраќање пред учениците беше да ги запознаеме правилно и автентично со личноста и делото на Свети Никола, кој бил Свети Никола, какво е неговото значење за православната црква. И учениците со особено внимание и интерес го следеа предавањето. Мислам дека ова соработка со ова училиште е добар почеток и за поната мощна соработка. Ние денес живееме во свет на информации, каде што преку интернетот и сите други медиуми, сите информации за животот и дејноста на Свети Никола се достапни, но
живиот збор и живото слово се незаменливи. Значи, затоа мислам дека денешното предавање има особено значење за учениците. Од моје име, од името на Црквата Свети Николај во Свети Николе, им го честитам празникот на сите жители. Нека ни е честит празникот и Свети Никола на помош. Останете со нас во продолжение спортот. Еве што имаме од спортот. Малинков победивме со добра одбрана. Ракометниот меч Македонија-Израел е од хуманитарен карактер. Челзи е подготвен да биде најдобар во историјата. Почнуваме веднаш. Фини индустрија уште еднаш покажа дека е многу сериозен тим со големи амбиции оваа сезона, откако во вториот меѓусебен дуел ја забележа и втората победа над шампионот МЗ Скопје. Кавадарчани беа подобри од металците на стартот од оваа сезона, за тој триумф да го потврдат со синоќашната победа од 11 поени разлика над металците. Ракометниот надпревар меѓу Македонија и Израел, кој ќе се игра на 28 декември, ќе биде од хуманитарен карактер, откако Ракометната Федерација на Македонија реши сите приходи од оваа средба да одат на сметка на СОС Детското село. Голманот на Челзи Петар Чех вели дека овој тим на сините има потенцијал да стане најдобар во историјата на клубот. Челзи се наоѓа на првото место во премиер лигата, се избори за пласман во осми финалето од Лигата на шампиони и за полуфиналето на Лига Купот. Со одлука на Жозе Муриньо и доаѓањето на Тибо Куртоа сезонава, Петар Чех запиша само 8 настапи за тимот од Стемфорд Бридж. Толку од спортот за крај временската прогноза. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, по котлините ќе има појава на слаба магла, особено предпладне. Ќе дува слаб северен ветер, утринската температура ќе се движи од 1 до 6, а дневната од 6 до 12 степени. Во сабота ќе преовладува стабилно и суво време со слаба магла по одделни котлини. Во недела ќе има услови за слаб локален дожд и ќе дува умерен до засилен северен ветер, кој ќе услови опаѓање на дневната температура. Со ова ги завршуваме денешните вести. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.